По либерализацијата на визниот режим и инкубаторското размножување на бугарските пасоши, пчелбарството нагло ја пресели работната сила од Кочанско-Виничкиот регион во развиената Европа. Таквата миграција ги промени состојбите во регионот, наметнувајќи драстични промени во функционирањето на вкупните општествени текови. Стана вообичаено многу нешта на економски план овде да зависат од тие што во потрага за егзистенција и подобар живот заминаа во побогатиот свет. Тоа најдобро се чувствува во втората половина на јули и првата на август, кога пчелбарите со враќање во родните домови го покажуваат своето присуство со луксузни автомобили, седенки по рестораните и кафулињата, инвестирања во градежни работи и слично. Иако сите се повикуваат на глобалната криза и се жалат дека прометот не е како некогаш, сепак летниот пчелбарски бран ги заплисна сите сектори. Повеќекратно е зголемен прометот кај трговците со градежни материјали, санитарија, мебел и слично. Поприлично живнаа и угостителите, бидејќи пред и по Илинден, рестораните, пицериите и кафулињата се исполнети до последното столче. Свадби и други семејни свечености се прават и во работни денови. Мошне добро поминаа и стоматолозите, бидејќи здравствените услуги по правило се најскапи во западните земји, па нашинците настојуваат, забити и здравјето, да си го средат по наши цени. Летово странците се интересираа и купуваа станови и семејни куќи. Особено зголемен промет е забележан во продажбата на нови или користени станови. Тоа што помалку ги разочарува и едните и другите е фактот дека сето тоа трае тресетина дена, па потоа стивнува. Пчелбарите си заминуваат од каде што дошле, оставајќи ја зад себе празнината која останува до следното доаѓање.